Министрът Филипче дали новинарско прашение, го праша за кинеските вакцини. Он рече, не му чине, а тогаш не ли Европската комисия за лекови ги, не ги одобрила. А скоро имаше изјава од доктор Пановски, мислам, што каже дека у најголем дел тоа што Европската агенција за лекови, вика, они скоро ништо, вика, не одобруваат од Русија, Кина, Иран, што иде. Од геополитички интереси и од интереси за профит, затоа што ги форсираат нивните компании. Е сега, значи кинезите беа меѓу првите и да нечам првите кои што и најмногу ни помогна ако изби вирусот. А тоа што скоро мислам дека и премиерот Заев нешто изјави, ама ние сме кон западниот свет, се вртиме кон западниот свет. Мене ми изгледа дека тие сакаат да тераат надворешна политика преку вакцините, значи надворешна политика на здравјето на граѓаните. Демек, ќе чекаме европски вакцини, па макар имале и повеќе мртви, само и само нели да не земеме од Русија и Кина. И сега кога останавме со празни раце, ајде сега ќе земаме 200.000 овакво вакцини од Кина и гледаме дека пак Кина е таа која што не излегува интерес, излегува во пресред, пардон, без разлика колку и ние нели да се чукаме у гради дека сме нема сега и Европа ќе зема кинески вакцини и европските. Кинеската вакцина која што кажа Зоран е уствари по традиционален метод правена, така да ја мислам дека заради тоа е, некои викаат и дека е побезбедна и е многу поповолна за вакви сиромашни земји како нашата, затоа што може да се чува во обичен фрижидер на -2 до -8, мислам, за разлика од таа на Pfizer која што некои екстремни температури минус 70.